Можам да ви кажам едно мое видување како денеска течеа настаните, како беше одржано рочиштето. Сметам дека многу контрадикторности се изјавија, спротивни од претходните одбрани. Сметам дека сакаат на секој начин, нормално, секој да си го каже своето, онака како што смета дека е најдобро. Меѓутоа, јас мислам дека сега постапката ќе тече забрзано. Обвинителот поставува доста прашања кои што придонесуваат за расветлување на многу прашања кои што претходно, можеби се пополнуваат некои празнини кои што не беа поставувани прашања, затоа што сепак деновите се комплексни и секој нормално презема секакви дејствија во текот на денот, меѓутоа со контрадикторните прашања се извлекуваат доста многу заклучоци, согласно кои што излегува дека сегашната одбрана е дадена на поинаков начин од онаа претходната. Сметам дека сега судењето ќе оди побрзо, затоа што веќе се определени датуми за судење и сметам дека па би требало и до крајот на оваа година да имаме пресуда.